Здравајте, гејмери, и добре дојдовте во ново видео на мојот канал. Значи, премногу ви се извинувам поради тоа што немаше долго време видеа на каналот. Што значи дека имавме за обработување лектира и поради таа лектира јас заостанав со другите предмети, не ги учев и морав да ги учам лекциите по тие предмети, па затоа немаше долго време видеа на каналот, многу ви се извинувам за тоа. Но, значи, доколку некој ме следи на мојата Facebook фан страна, значи, ќе види, пред три-четири дена, значи, негде поставив статус, што значи дека ќе снимаме нешто што ќе експлодира на каналот. Значи, тоа што ќе експлодира на каналот, како што си прочитавте од насловот, играме CSGO или CSGO или CSGO или Counter Strike Global Offensive, како сакате, значи, кажете. Ја купив играва, сега ќе ви ставам катсцениве овдека. Океј, значи, видовте како се беше, значи, тогаш ја купив играта со Филип. И, ја, значи, имам изиграно, трет ранг сум, значи, сѐ уште сум дрво на играва, не знам пушките како се вика, ниту пиштолите, не знам, знаете она кога викате лонг дека има, дали има Б, дали има А, само тоа знам јас, апер, мид, лонг, шорт, А, Б и тунел знам јас. Толку сум информиран за играва, значи толку знам. Имам играно две компетитив, двете ми се тепани со Филип. Така да денес нема да играме компетитив, туку денес ќе играме Arms Race. Тоа вие, доколку некој не знае, знаете, она играта е Deathmatch, како Deathmatch нешто. А, да, и ми се падна една кутија, мислам, или две, не знам колку имам, една. Што значи, не знам што се случува со таа кутија, како се отвара, појма немам. Је. Некоја си багаж сега имаме мапа. Не знам шо мапа е ова, ама ајде да влеземе, значи. Океј, како што гледам, прв пат играм на мапава, тоа е супер. Ќе одиме, не знам, ај, шо и да сме. Не сме ништо. Ај, ќе одиме контртерориста. Имаме warm up ич. Значи, океј. Значи, сега иди како еден на еден да играме, затоа што нема на серверов никој. Аха, добро. Се уклучува, значи, ботови бе, мој супер. Иначе сум стварно слаб во играва, не знам да ја играм. Океј, океј, океј. Значи, не ја знам мапава, не знам од кај може да пука. И не знам едноставно да мерам, значи, тоа е онака кул за видео. Не знам да нишанам на играва. Е, се изгубив сега, пример, не знаев кај ми е. Еј, хедшот дадов за среќа. Негде таму се пука, а и јас таму ќе пукам. Повторно убив некој, не знам како. Иначе сум стварно дрво во играва. Океј, од страна ме здрвија. Го решив. Значи, ние имаме второ оружје земено. Или трето, не знам како е. Чекај, од кај нив нема повеќе батои, значи нема заебанци се. Се извинувам, мапата не ја знам. Од каде пукате? Дали му дадов хетка на мојо? Океј, не. А, не, на терориста сум му дал хетка. Океј. Ама, сигурно, мислам, задоволен сум што не, уф, уф, уф. Што не сум толку лош, значи, како за почетник, бидејќи јас CS во живот немам играно. Добро, кој нема играно 1.6, ама... Ми зборав, од детство немам играно. What the fuck, значи ги доминирам, не знам зошто. Океј, о, 89, па добро е. Негде пука, негде пука. На, аха. Е, кај нас в база се бе. Сега ќе му покажеме ние. Не умре. Преку ѕид. И хетка преку ѕид, oh shit! И не доминира, брат. Што знае дека пра? Опа. Негде појдов. Не знам кај сум. Терминал. Ја! Го решив. Добивме некој си. Бу! Уф. Ауф. Некој шатган. Еј. Го метнав, брато. Да ти кажам, право ми се бендиса место оваму кај шо одиме. Еј, колку е тешко со овој шатган, сега не сте свесни. Океј, најс, најс, најс. Не, задоволен сум за сега, бидејќи не сум ептен лош. И не го погодив со ова, знаеш, мислам. Бе, ја бе, копук. Добро, еден скинав, тоа е тоа. Тоа е тоа. Аз го скинав, не. Нешто ми треба некое снайпинг место, кај што можам да ги рокам. Овдека ќе седам. Најс. 81 сум му зел со еден удар. Уи. А, no scope. Сакам no scope да направам. Ептен го сакам тоа нешто. Кој знае какво е чувство да го направам. Морам no scope да направам, значи не се откажувам. Сакам no scope, сакам no scope, дај ми. Ау. Сакам no scope да направам, не може. Не се откажувам така лесно. Некој ме погоди. Океј, нема no scope партијава. А! Са малци. Не може, брат, в база се кај нас. Нешо? Ај јас да киднам одовде. Ајде, бе, ја и ти together. О, со пиштол обожавам да тепам. Те очекувам, брат, те очекував! 34 во два удари? Serious right now? Замисли со пиштол хедшот да му дам. И замисли, замисли, замисли му дадов. Аха, не сум го удрил ниту еднаш. Најс. Абе, умри па веќе. Нема врска. Губив. Тоа е тоа. А, хедшот можев да му дам тука. Да го доминирам. А, од сите страни ида. Кај сум? Брат, кај сум? Ми го зеде кило. А, ми репетираше во тоа време. Мигајле. Кај сум? А, кај мене, ваза сум. Не, брат, ваму има многу килчина. Не може кај нас се база. Не можеш еден да убиеш. Ау, gold knife овај рична. Ништо, морам да го издоминирам. О. Многу мразам со револвер да играм, кажете ми како да сменам. Хедшот, дабл хедшот направи, брато, со... Најдов. Ричнав gold knife. Сериозно? За прв пат, за прв пат. Кое место сум? Второ место! Второ место! Не заебавај! Второ место сме, ричнавме gold knife. Имаме 32 кила. Оу, шит, брат. За прв пат второ место да извам, еј. Шит, мен. Да се дисконектирам. Океј, Се надевам дека ви се допадна ова, значи го игравме овој мод затоа што е многу брз за играње, гледате 10 минути негде. Значи се надевам дека ви се допадна, секако дека ќе играме компетитив на каналот. Значи се сакам да пробам одовде, сакам да пробам Deathmatch, Arms Race игравме, Demolition, не знам што е, casual нешто, појма немам, ама компетитив обавезно, значи сакам да пробаме. Мислам да снимаме. Океј, значи, тоа е тоа за ово видео, се надевам дека... Океј, да ви покажам што имам во инвентори. Ништо. Добро. Имам една кутија која што... Ај, open. 2 евра да дам за ова? Не, нема шанси, нема шанси. Дали можам да ја продам? Зошто private ми инвентори? Океј, не знам, нема врска. Се надевам дека ви се допадна, доколку ви се допадна, лајкнете, коментирајте, споделете и субскрајбнете се на каналот. Значи, геймери, блиску сме до 300 субскрајбери, помогнете ми тоа да го направам. И да напоменам, заборавив за специјалот за 290 субскрајбери, скоро што ги имаме. Знам дека досега немам направено ниту еден специјал за ништо, знам дека и косата ми е ужас, ама сега станав. Значи, нема зборови со кои можам да ви се заблагодарам за сето тоа што го правите за мене, значи, не знам, премногу сум среќен. Еј, ти 290 луѓе те следат низ цела Македонија, ти знаеш што значи тоа? Буф! Океј, значи, не, сакам да кажам дека не сум некој професионален пејач. Песнава, значи, направив песна како специјал, песнава ниту е посветена, а ниту е правена, значи, професионално. Едноставно само така е направена, бидејќи гледам на повеќето македонски YouTube канали, има така песни ставано, па ајде, реков и јас една да направам, така да очекувајте во скоро време да излези тоа. Се гледаме на наредно видео, до тогаш, take a peace like a boss, as always. Peace!